Ние ако заминаме за Стара Гърция, нашата чета броеше около 85-6 души. 90 на 100 бяха македонци, имаше понякога маджирите. Кога трябваше да се вратим назад, броят ни беше исто, но македонци бяха само 16 души. Тройца, четворица, що бяха около куйната, старци, що се въртат, тия бяха читави. А другите, кой поеднаш, кой по два пъти ранети. Ниеден немаше читави. И убиените борци бяха вака префърлени преко седлата. И аз ке гледав и си знае кой ке дойда, ми кажува Яни, Петре, кой загина. И аз си викам, ебе сега и они, нивните и се, нивните деца са сираци. Америка му викаше, кога влега, нема милост, колите горите. Дори напал бомби за първ път во светот бе употребени во нашите, на нашите одреди, на нас. Напал бомби. Само за еден ден колку бомби се изтвърлени само во Преспа. За еден ден. 49-та, кога гореше местото, фрла е запалливи работи, горе деца да ги гледаш по 2 метра, да плачи, да викам, да бара помощ. А ти си сестра, не можеш да му помогнеш. Знаеш колко е жалостно, седам тамо и кои ти ми разтекни, плачам. Викам тия майки да знаят каму се децата. Не дай Боже, не дай Боже, никога што да бъде. Ние тога и последно избегавме. Прво грамос го чистија и почна летоци да фрлат аеропланите. Дека кој има мажи, партизани, андарте, ги викао, не? Кој има синови, да му рече да се вратат. Дека сега вика, шо го најде грамос, ке го најде и вич. И така, и така бидна. Еден ден, кога се засели, то авионите, како орли огромни, не надлетува, точно ми се чини над нашата глава. И кога почна бомбардирањето со топови, селото виде дека нема спас, дека ќе изгинеме сите, и се почваме да се собираме по 5-6 мили во една куќа, и само што зазори тргнавме ние да бегаме кон границата, зашто ки изгинефме сите до еден. И авиони врве озгора, тога десант фрлие во ова, над Бесвина, десантки единици има е фрлено, авионите секаде. Шо да ти кажам, овие војници тоа малото езело беше се во крв. И божиница се спуќија, носија двајца, вера, ке ме отепат. И ме фаќа мене, ја запишам, Марика ми вика, немој, озгора ми тралират авионите, ја за некој е подал у божиница и ја стреля. Врие селото цивили, врие, партизани, врие, врие. Никој не знае што е, каде. Хаос почва да затемнува, росивака, темница, мъгла, опасна. И се добива наредба целата стока, целото тешко оружје да се сокрие. Мора да се избега од ова место. Сегде обколени сте, нема излез. Почна да пука и навлегва грците. И цело село почна да бега. Значи, кој испушти стока, овци, праседника, прашина, не се зна вака, па стока, луѓа, мајки, жени, деца, све, значи, полно, полно. И, али врата си, не, прво авион од Галатата, почна ниско да лета и да прете, значи, да се предаиме, да чинуме. Ние само вика командирите, напред, напред, само да трчте. И така тргна, се спорачи. Една колона,
го оставихме пътот и почнам по карко. Колко одиме нагоре, се пойке, почна снегче да пойке. Почна ветер силен да дува. Почна да дува толкова много, що некои шо имаше, некои муша му сгора смръзната, ма фърла. Оди нагоре, уше ветер. Почна да мръзнат лугите. Нозите ти смръзнува. Ръцете, как ще държиш пушката, ти смръзнува. Колко одиме нагоре, некои овки рече, не може да му помогнеш. От сгора стално иде наредба. Деца, деца не стойте. Пазите да не се лигне. Се лигна, падна готово. Деца, никой не ке може да помогне. Помогнете си сами. Кураж, деца. И мене почна да ми факи на носталгия. Леле, вика, майка ми сега, како ке плаче, кой ке чуе, дека Лазо умре. Дека смръзна Лазо. Десетици пагат, мръзнат лугите. И само викат, ако застанете, не стоите. Мърдате с нозите. Деца, мърдате. А още малко, още малко. Още малко, още малко. И така, неколко сати, додека си скачаме най-горе. Дори да дойме до нашето село, може 6 на 100 измръзнаят децата. Умрия неколко по пътот. Други сте, кога и пуштиме в Албания, значи, сите без прости бяха. Тук, значи, измръзнати и сите инвалидки станаят. В 48-ма беше како да ти кажам, най-лошо. Бомбадирање. И дојдов во почне да бомбадират, го напуштивме селото, тоа ни рекла. Све со страх, све со бомбадирање. Ако бие топо, авиони ке нема. Ако престанат топо, авионите ке дојдат. Навечер топовите, од забајлето, авионите, секој пат. Не можеме водичка да се напуниме од чешмата. И ги спративме децата пролета, во март месец. И летото почнаа бомбадировките на селото. Секој ден. Секој ден авионите бомбадираа, секој ден вода не можеме да земеме, да се напиеме. Леп да си месиме не можеме. Тоа секој ден гореше селото. Цел ден глава не кренаме. Ниту бевме сокриени, лежевме дома, шо ке донека и чека да паднеме. Скриени во скривниците. Скривниците излегов и аз, за да видам. Таква бев пргава и бомбадирам кравата, телето шо ке направат да видам. Кој излегов сите чарчови, ака овие чарчови ги викаме ние. Дрвата од прозорите, од вратите, све беше паднато од бомбата што оди близу. Кјошот на племната падна, телето надвор тие и тоа излегов и најдов едно партизанче утепано надвор. Сваропланите тие и дури нашите жени, старите му викаа на партизанте. А бре, со таа Русија вика што ја ветува, шо не ми пошла аероплани, вика. А американските аероплани не толчат, вика, тука и англиските. А со аероплани не допустие. Ние се сакаме самостално се бориме за Македонија, значи слободна да се живееме како македонци. Грците почна повеќе от ни викат, вие сакате да продадете Македонија на Јуславија. Кога тие формации од Југославија што се работува со КПГ Грција и така натака, има и многу негативни некои работи. Затоа со македонското прашање не му беше на некој убо. Ние се расправаме со грците. Еднаш викат им та автономија, друг пат не. Значи се расправаме стално, значи. Едно дете свика, си наполнивме ние водичка од извора, там многу студена вода имаше за пиење, за приквечерина одевме да пие, да полниме ладна вода. И вика, гледайте, гледайте, ние се свртивме, 10 деца бевме и еден уби едно партизанче. Од чега? После ја разбрав дека било партизан, му откажала тој командант, му откажала некој потреб и он го уби детето пред нас и ние ги фрлиме стомните и ги скршиме, трчавме дома. Мајките не тријат, ни дават шекер и вода да се напиеме, водичка. Во јули падна Грамос. Првата таква.
и се събрая сега. 14-та дивиза, 16-та и 18-та. Сите единици се тук, няма никъде на друго място. И стана тук Маркос, на една чешма с всеки добри ливада имаше тук. Ако имаш студина, може да се посмия приска. Викам да нагознеш то место, да се подсетим на това. И стана на тази чешмата, другари и другарки. До сега, що се бори, на това беше джаба. Гинеме за джаба народ на планините само. Трябва ние да се спушиме в селата и в градовите. Тие речи му диктирам на... диктира Маркос на борците. И ние сите викме, ура, значи, браво. Така, по-добро, що ти чувам я бърдото джаба да загинуваш. И така, одна завърши, да, стана другият пък, Захарядис. Ох, и вика, не, фронт, вика съм, фронтал. И тук се заедеме малце, така. Той Марко може беше македонен, па после го смения Захарядис взема. И ко взема Захарядис, вика, се види, шо е. Гръцката партия и Захарияди нападя Югославия и Тито, нели, дека дозволи гръцката армия да не удари от зади гръб. И зато ние сме изгубили войната. 48-ма, нели, стана информбюрото. Тито е затвори границата. Чем Сталин го обяви на Тито како предател, вечери границата ни се затвори во Вичо. Не може да влеземе во Бито. Ако евентуално сакше Югославия, со първата офанзива гръцишо на първия на Вичо, ние ке спасим много другари. А после от кога обяви Сталин, нели, на Тито го обяви за предател, така и тогаш относите и така се изгуби демократската армия. Иначе немаше да се изгуби. Демократската армия беше много силна. Така, имаше яки луѓе, яки борци. Душата е даве. Почетокот на 48-ма фрли една парола дека и отори границите, Тито и отори границите, да помине гръцката без Шелагата.